Почитувани граѓани, зад нас е годината која донесе многу за нашата Македонија. Избравме живот во едно демократско општество за сите. 2017 ќе остане запаметена како година во која Македонија расчисти со режимот и зачекори по вистинскиот пат на слобода, демократија, правда и напредок. После години стагнација, нашата убава земја одлучно тргна напред, со подадена рака кон граѓаните, соседите, светот. Со сиот свој капацитет, заедно започнавме одново да го градиме демократското, праведно општество за сите. Општество во кое човекот е центарот на вниманието, а решенијата за подобар живот прв императив. Денес, граѓаните се фокусот на работата на секој функционер, на секој политичар. Државните институции работат независно, без какви било партиски притисоци и во интерес на граѓаните. Медиумите известуваат слободно. Претставниците на власта се секогаш на дебати, а јавноста е навремено и целосно информирана за секоја активност на владата и собранието. Слободно живееме, слободно избираме, слободно се изразуваме. Драги сограѓани, вашиот глас преточен во резултатот на локалните избори потврди дека сме на вистинскиот пат. Огромната ваша поддршка за нас останува главен мотив да работиме уште попосветено и поодговорно, како на централно, така и на локално ниво. Пред нас е клучна година за нашата иднина, но и иднината на генерациите што доаѓаат. Копнежот на многумина пред нас, желбата на многу од нас е на дофат. Мора да продолжиме по патот на реформите кои што Македонија ја градат како правна држава, општество рамноправно за сите граѓани. Продолжуваме од нашата Македонија да градиме држава со висок економски раст, целосно интегрирана во ЕУ и НАТО, онаму каде што припаѓа. Земја со реформи кои стопанството ќе го направат резервоар за работни места, а бизнис секторот поатрактивен отколку што денес е јавната администрација. Реформи кои ги враќаат парите назад кај граѓаните, за семејствата да ни се спокојни, децата насмеани. Секој беше важен и секој останува важен. Во новата 2018 година продолжуваме заедно да работиме чесно, посветено и одговорно во спроведување на мерките што обезбедуваат живот за сите. Нека ни е среќна и берекетна новата 2018 година.